Проекти во вредност од 79 милиони денари се најдоа на листата приоритетни за решавање, креирана од граѓаните на Пехчево во рамките на буџетските форуми. За 78-годишниот Благој од Пехчево, редовен учесник на форумите, форумите се идеална форма каде се слуша гласот на граѓаните и нивните потреби. Ние, да речеме, главно дадоваме приоритет на уличната мрежа, иако тоа требаше и до сега, па некои други проблеми отворени што стојат, мисля, во општината, во населените други населени места. Меѓутоа, општината нема доволно средства, така да не може во повеќе проекти да учествува. Сега, ако го и тоа реализираме што еве на овие сесии го разгледувавме, ако и тоа ќе биде, да речеме, еден голем успех. Од предложените 40 проекти, општината ставила за решавање 27. Граѓаните најмногу бараат изградба, реконструкција и одржување на локалните патишта и улици, за што е предвиден буџет од 30 милиони денари. Верувам дека ќе имаме резултат со тоа што ги ставивме во буџет, земавме обврска да ги имплементираме, а тоа претставува, значи, наша обврска да изработка на техничка документација и секако понатака да ги процедурите гониме за нивна имплементација, да бараме донатори. Процесот на буџетските форуми со денешната шеста сесија заврши во Пехчево. Резултатите се во таа насока дека граѓаните воспоставија една солидна соработка со општината, се сплотија и создадоа една граѓанска платформа. На некој начин си ги ставија проблемите на хартија и заедно во наредниот период, заедно со градоначалникот и советот, ќе работат на аплицирање на проекти, на решавање на заеднички проблеми. Деновиве заврши буџетскиот форум во Берово, каде од предложените 27 проекти за реализација во програмите се најдоа осум, меѓу нив е и организирање обуки и семинари за млади лица во бизнис инкубаторот за подготовка на бизнис планови, поставување туристичка инфраструктура во населбата Беровско езеро, изградба на спортско игралиште во Русиново, како и изградба на неколку улици во градот.